се работи за разбивање на децениското сивило кое ни го наметнува политички, баре конкретно незадоволството е доволно беше од центрите политички во Скопје да се управува судбината на Охрид. Сметаме дека време е граѓаните да изработат собствена листа, да се погрижат за потенцијалите, за суштинските прашања кои го засегаат Охрид и сме сигурни дека ќе успееме, мислам дека и сами може да видите која е заинтересираноста на граѓаните. Колку ве има? Не има повеќе од доволно. Како иницијатори преку 30-40 го отпочнавме проектот. Мислам дека сега за сега математиката од терен зборува дека 3000 гласови нема ни да дадат проблем на локалните, меѓутоа како што гледате се повеќе и повеќе се зборува интересот на граѓаните и сметаме дека може да се деси и чудо со жаргонски кажано да видиме втора листа на Здрави Боже, може и прва листа, не знае како ќе се одвиваат, има доволно време до локалните избори, меѓутоа сметаме дека навреме го отпочнавме процесот, навреме ги запознавме граѓаните, кои ни се концептите, по-детално точките на околу кои ќе се движи програмата, мислам дека кај граѓаните наидоа на перфектен прием.